Утре со почеток во 11 часот во просториите на Општина Прилеп во соработка со Фондот за иновации и технолошки развој ќе се одржи инфосесија за четвртиот повик за инструментите кофинансирани грантови за новоосновани трговски друштва, стартап и спин-оф, како и за кофинансирани грантови условени заеми за комерцијализација на иновации, со цел појаснување на начинот на аплицирање за отворениот повик, информирање, консултација и навремено доставување на предлог проектите. Поточно од 11 часот и 15 минути до 12 часот ќе се одржи кратка презентација на фондот и правила и процедури за финансирање на инструментот, а после тоа од 12 часот и 15 минути до 13 часот и 15 минути на потенцијалните апликанти ќе им биде презентирано како да подготват предлог проекти, а исто така ќе бидат споделени информации за софтвер и презентација на апликацискиот пакет. Заинтересираните апликанти своите предлог проекти треба да ги достават заклучно до 3 мај 2017 година.